сигурно малку на дното. Значи, природата таму е, едноставно нема каде да сретнеш хартија или било какво ѓубре некаде. Тука кај нас, за жал, има луѓе кај што, еве, нашите штипски околни места, ако излезете, и често и кога трчам и размислувам да се јавам и да дојде да се снима, меѓутоа што ќе се снима кога тоа се купишта и купишта ѓубре, кај што се носат, ѓубрето се носи со трактор за да се истури во природата, а имаме депонија кај што, нели, сето тоа треба да се транспортира. Од таа страна сме на многу лошо ниво. Еве, ние кога трчаме, јас често си одам дома со џеповите пуни ѓубре, значи, ти додека трчаш, јадеш, пиеш, сето тоа го носиш со себе цело време, па и дома си го носам, ете.